Нема народ што не ја поминал маката, али убаво кажа, додека идеше тоа искоментира ти овде ка оф микрофон, се исклуча микрофон и искоментира. Нема песна во светот еден народ да побара сонцето да зајде. И месечината има, да се удави. И месечината до таков мрак овој народ преживел, да веќе е крај. Да посакал тоа да заврши се, значи да најверојатно е тоа повикување на смртта, нели, да се готово да се заврши таа голгота што ја поднесува агонија, да. Многу тажни песни. И Јанко, замисли... И музиката уствари е замисли... сведоќството за нашиот живот, на нашите предци. Да, ова е идеја на еден човек што го запозна во Охрид од пред 2 години, кој вика кога би направиле фестивал во кој што би се пееле сите песни во кои се спомнува Македонија. Фестивалот би траел 4 дена. Непрестано. Дали има земја во светот што толку си ја спомнува собствената земја, народ што толку ја спомнува собствената земја во песни? Замисли колку песни имаме ние за Македонија направено. Па значи сме имале голема мака што сме го направиле тоа, така? И уште денес некој ќе ти рече не. Тоа може да вика колку сака, нели? Мене, до мене тоа не допира. Или да менуваш име. Да, или знаме, или да ставиш привремени називи за нешто што е, мислам, светиња, нешто што е наследено. Пази, ко да си го добил тоа, нели? Така буквално дедо да му го оставил. Секогаш си имал големи патриотски чувства кон овој народ, кон оваа земја. Апсолутно не би, мислам да сум се родил како нешто друго ќе ми било мака што не сум македонец. Во 2001 година, за разлика од многумина, додека иде на Халкидики и брка натаму наваму, ти направи еден потек без преседан. Ти облече униформа и отиде во Лавовите. Па, види, јас мислам дека тоа требаше секој да го направи. Дури мене ме спречуваа моите другари и ми викаа, добро, дај, мислам, ти биди онаа борба што треба да биде, не се води само со пушка и не се гине само од куршум, нели? Биди таа борба, но не можевме да издржиме едноставно. Јас бев член на тие, на таа единица, малте не во зачнувањето нејзино. Уште пред да не прогласат за официјална единица на Министерството за внатрешни работи, пред да бидеме изгласани во парламентот, значи тоа се потегна како една иницијатива од повеќе градови, Прилеп, Куманово, Охрид, значи одредени патриоти, не можам поинаку да ги наречам, храбри момци, честни македонци, искрени, оние што ја сакаат на вистина Македонија и што исто да се роделе како шведјани, американци и англези, ким било мака што не се македонци, се собра и ја иницираа таа единица. И таа единица во еден период дојде до распаѓање, нормално беше на удар. Ти беше низин и гласоговорник. Гласоговорник, да. Тоа беше моето прво јавно појавување како припадник на... Првата прес кога го имавте, кој се обрати на новинарката од А1 телевизија, ека, ти прв пат у живот не гледаш, што до сега не прогласуваше за убици, за криминалци. Да, еве сме, стоиме пред... Да, ние вевме, знаеш како, дека од 3000 лавови, дека бар 2000 се со криминално досие, ние извадивме 7 души со криминално досие. Им ги извадивме тие досија пред нив. И ги прашавме дали Клинтон во Ирак однесе научници, инженери, доктори или однесе 110.000 затвореници американски на кои им вети слобода, која ќе се вратат, ако се вратат живи и здрави. Кои се вратија, добија слобода. Кај нас, сите што беа излезени тие 7-8 души од затвор, психопатите ги вратија назад, ги вратија во затворите и не ги ни помилуваа барем времето поминато во таа единица, да им го обцигуваат, како се вика тоа. Но да заради тоа ти истрпај многу последици. Па, во еден период тоа беше на моја голгота, откако се појавив како портпарол на таа единица, се смени власта во Република Македонија. И дојда оние кои нас не негираа, не нарекуваа животинско царство, криминалци. Мислам, ние бевме алиби за сите нивни нормално неприлики и гледа побрзо да не расформираат. Јас за година и пол, Јанко, заработив некаде па 500 евра. До толку бев ампутиран, буквално од секаде кај што можам да бидам ампутиран. Во еден период чував во мојот стан 6 припадници на лавовите кои беа на Потерница. Некаде околу 6-7 месеци живеевме илегално во мојот стан. Така бев во една, како да кажам, како се чувствува како францускиот покрет на отпорот во собствената држава.
имавме многу тешки периоди, се до појавувањето на Дарко Митревски, на кого сум му бескрајно благодарен, кој ми го понуди Джанго Сапун во Баба Зумбула Балкан Кан. Филмот дојде и ме извади буквално од мочуриште. Дојди, друже, кога да снимаш филм. Фигам, сигурен си дека ќе ти дозвола. Мене никој не може да ми забрани. Да, и он е, Дарко, и он е добар момек, да. Да, да, апсолутно. И ме извади некако тој нафталин и после тоа тргна некои омекнувања. Нормално.